Денес во населеното место Чоилија започнавме со припремни работи за асфалтирање на главната улица која води од влезот на селото па се до селската џамија, односно и погоре уште едно 50-60 метри. Улицата е долга 650 метри, со ширина некаде околу 4 метри. И сакам да напоменам дека средствата за изградба на оваа улица 100% се обезбедени од буџетот на општина Петровец. Очекувам сите градежни работи и асфалтирање на улицата да заврши некаде за 20 дена. Општина Петровец ќе продолжи и понатака да работи. Овдека ни остануваат некаде околу три мали улици и една поголема улица. Доколку не добиеме средства што се ветени од владата, значи да асфалтираме таа главната улица што е преку каналот од другата страна, тогаш општина Петровец ќе пристапи со асфалтирање и на таа улица со сопствени средства. Бев во извршниот на СДС долго години, кој не работеше ништо тука. Кај нас никој никого не гледа, само гледа кој е човек, него ќе го гласаат. Значи, гледаме дека Борче, градоначалникот наш, работи за наши интереси доста, па се надеваме дека ќе продолжи така. Што значи во сите сфери, ја ги напуштив СДС, се префрлив во Алијанса, само за тие работи што не работеа ништо. До ден денеска, освен Борче, не верувам дека некој друг тука работел. Значи, јас сум жител на ова село 100 години.